Топлотниот бран не ја спречи европската младина да го преплави Скопје. Стотици младинци беа насобрани во спортската сала Јане Сандански. Едни се натпреваруваа, а други навиваа од трибините, бодрејќи ги своите другари кои ги бранеа боите на нивното државно знаме. Џудисти, атлетичари, велосипедисти, пливачи, ракометари, натпревари во 15 различни спортови на Европскиот младински олимписки фестивал, кој годинава се одржува во Скопје и Куманово. Very good, very good. Hot, but it's very good. Oh, I like it very much. The vibes are great. It's very nice. I was out in the city yesterday and it was very nice. Спротивно од критиките по социјалните мрежи за организацијата на Олимпискиот фестивал, оние кои ги прашавме велат дека сѐ било во ред и дека немаат никакви забелешки. Со импресии зборуваат за македонските убавини. Nisam nikad bio u Makedoniji, ali boga mi, oduševilo me Skopje. Lepa infrastruktura, baš i lijep stari grad ima i poveliki lijep grad, baš. Jako je lepo i uzbudljivo i svaki meč je onako zanimljiv za sebe i baš je lepo biti publika ovde. Каква медаља? Srebrna. Некои од нив од Скопје ќе си заминат со медал, некои само со сеќавања од прекрасниот натпревар, но повеќе од сигурно е дека ќе им останат убавите спомени од Македонија.